Почитувани гледачи, добро дојдовте во денешното новогодишно актуел интервју со градоначалникот на Општина Битола, доктор Тони Конјановски. Господине Конјановски, ова е крајот на годината, своевидна е рекапитулација на она што ја одбележа ова 2022, иако несомнено економската и енергетската криза си го направија своето. И за Општината нели имаше некакви импликации, тоа го решававте. Меѓутоа, што е она што најмногу ви сметаше во оваа 2022? Сега зборувам во делот на вашата работа, односно ингеренциите. Секако, делот со енергетиката, економската криза и енергетиката најмногу ни одзеде и време, и средства, кои може би во подобри услови ќе беа планирани за инфраструктурни проекти, за делот проектите кои требаше да ги отпочнеме. Меѓутоа, од самиот почеток бевме затекнати, ја стално кажувам, кога ги видовме првите фактури за електрична енергија, тоа беше фрапантно во однос на она што предходно се потрошило или се трошило, сметките оние тековни месечни. Се зафативме со таа работа, најдовме едно решение, кое решение го прифатија и други општини. Се надевам дека тоа во наредната година ќе ни се овозможи понатаму да го спроведуваме. Иначе во спротивно, навистина ќе се соочиме со голем проблем кој, велам, ќе одвои, ќе одземе големи средства од буџетот кои можеме да ги намениме за многу подобри работи. Од друга страна, па задоволен, она што е другото што може би го затекнавме тука, беше една реорганизација во самата работа на локалната самоуправа, доста работи заглавени во делот на легализацијата. Граѓаните притискаа со своите барања, се обидовме од самиот старт да ги одглавиме делот проблемите кои стоја на, да речам, една просторија во кути. Тоа го успеавме и тоа во континуитет го работиме и недостигот на планска документација, зашто, видете, ние точно затекнавме проекти, тоа јас јавно го кажувам, меѓутоа ќе беа повеќе, ќе беа 40, не 20, доколку имаше планска документација и проектна документација за сето тоа. Се обидовме да ја покренеме администрацијата, јас сум благодарен уште еднаш на луѓето кои се ангажира, мислам да ја направивме на позитивна атмосфера, едно ослободување, можам да кажам така, меѓутоа секој да си го знае своето место и секој да си го работи на зашто сме овде од граѓаните поставени. Обично се велика првата година е тешка, нели кога влегувате во нова средина, затекнувате состојба таква каква што беше, но предпоставам дека и во оваа 2022 година има нешто пошто ќе ја паметите, еве добра работа за вас која е? Па најдобрата по која ќе паметам секако е стартот на оваа година, еве на личен план, при новата која добивме во семејството, имам внук, и тоа е најголемиот мотив и предизвик да продолжам она што го работам и понатаму да го работам. Потоа, отвореноста со која започнав во оваа година, продолжува уште поинтензивно. Јас сум по природа таков човек, кој е отворен, кој сака да разговара со луѓето, многу ми значат секојдневните контакти кои ги имам со луѓето, дали тука во кабинетот, дали на улица, дали при договорени средби кои ги имаме. Тоа ме мотивира, ме мотивираат младите. Тоа се убавите работи кои ги задоволните лица од некој настан, кога ќе придат на улица луѓе кои не ги ни знам, не ги ни познавам или ме познаваат, приоѓаат и кажуваат што е она што треба да се направи или што е она што им смета. Нема подобар начин од комуникација со граѓаните, тој се трудам да бидам што повеќе присутен, ми фали време во текот на денот, гледам максимално да го искористам. Последната комуникација беа средбите што ги организиравте, каде што се креираше буџетот, нели помина во Советот на Општина Битола, донесен околу 32 милиони евра, наспроти тврдењето на опозицијата дека буџетот е креиран за три лица во Општината и Бојковски, вашите советници кажуваат дека како резултат на тие средби направивте еден буџет што ги биде коректен за сите граѓани. Секако, тоа е уште една од работите кои ме прашавте, кои се убавите работи. Убавите работи се што еве конечно јас сум задоволен што вчера буџетот се донесе и тој се донесе, можам да кажам, со амандмани кои беа од сите страни понудени и прифатени, она што беше во границите на возможното. Имаше тука предлози од Социјалдемократскиот сојот, имаше од поинаку. Сите дадоа свој придонес. Така е, разбирам, и работата во локалната самоуправа.
Овде нема наши и ваши проекти. Проектите се на граѓаните, ние сме тука да го сработиме, оно што треба да го сработиме, нити, стално кажувам, нити нешто почнало со нас, нити ќе заврши. Нема работи кои можеме да си ги припишеме на себе. Граѓаните се тука да оценат дали добро работиме, меѓутоа кога заедно работиме, таа атмосфера, верувајте ми, ми дава уште поголема сила и енергија и стално ги повикувам, дајте несебично, понудете решение, понудете проект, јас отворено ќе кажам чие тој проект и нема проблем тука за... Од една страна, опозицијата вели дајте сработите нешто ваше, доста работите она што е предходно подготвено, од друга страна вели се она што е во интерес на граѓаните, ние го поддржуваме, предпоставуваме дека и тие проекти што тогаш се работе од страна локалната самоуправа тоа време биле во интерес на граѓаните. Сметате повеќе дека таа критика е само да се оправдат како опозиција, некој го има и тој впечаток? Ете, премногу животот не е исполитизиран на сите, политиката е длабоко навлезена во сите, иако сите имаме своја политичка определба и сме носители на одредена опција. Меѓутоа, велам, тие препреки, тие меѓусебни препукувања на основа дневно политичка треба да ги надминеме конечно за градот да ни тргне напред. Додека сме зациментирани и забарикадирани секој во своето јато, да речам, нема ништо да направиме, меѓутоа, велам, еве ми даде надеж вчерашниот ден, донесувањето на буџетот и мислам дека тоа е една светла точка и се надевам дека така ќе продолжиме и во наредната година. Ова предновогодишна атмосфера која сега ја гледаме и во Битолан или предходно, дали имавте дилема како треба да се украси градот, дали треба да се украси, дали треба да има новогодишна програма, бидејќи сите велат време на енергетска економска криза, треба да се штеди. Дел од општините тоа го направи, па коментарите беа зошто се прави сето ова во време на енергетска криза. Онаму каде што се уште немаше нешто направено, граѓаните веле зошто не се прави, некои велат дека на народот тешко може да му се погоди. Имавте дилема или пак ја одбравте златната средина да не биде како некогаш можеби помпезно ни целиот град, туку на три локации и со една програма и средства кои не се многу високи? Добро кажавте, златна средина и едно немам воопшто дилема. Новај град му треба светлина. Новај град му треба насмевки на лицето и со тоа почнавме и во годинава која изминува. Тоа сивило во градот, тоа немање насмевка на лицата, таа апатија која ги има зафатено луѓето, барем пред новогодишните празници, во сета оваа криза економска, која една мала светла точка да им ја дадеме. Убеден сум дека градот заслужува така, и кога разговарам и со моите колеги од другите градови, Битола е град. Тоа беше ми се чини и ваше. Градот. Битола е градот. Не смееме тоа да го забравиме. Битола и во мрак е посветело многу градови. Меѓутоа сега, овие настани кои се случуваат секој дневно, овие 8 денова и фестивал, да го наречам зимски, зимската приказна е на задоволство на сите. Тоа го гледам на лицето на граѓаните, на лицето на децата, на нивните родители, од најмало до најстаро имате таму, на стопанствениците кои еве и тука пред новата година, од туристите кои доаѓаат, значи има посетители од Грција, од Лерин, и наместо ние да одиме таму, како што досега било, или во некои помали места, луѓето треба да доаѓаат во Битола. Потврда за ова ми е средбите чести кои имам со дипломатите кои сакаат да ја посетат Битола. Битола е посетена не на повик наш, на нивна иницијатива. Најмногу и тоа знаат да го препознаат дека постои во градот еден градски живот, тоа не е благодарение на мене, тоа е климата во градот која чувствуваат, градот буквално живее 365 дена во годината и така ќе продолжи. Светлината ќе имаат луѓето. На крајот нова интервју, нели сите очекуваме дека 2023 ќе биде подобра година, еве неколку работи со кои вие ќе му го направите поубав животот, не дека сте Дедо Мраз, меѓутоа како градоначалник ќе го направите поубав животот за битолчани. Видете, во дел во буџетот кој го донесовме во текот на вчерашниот ден, и во делот на нашата програма, велам, од сите страни вкомпонирано, онака колку што дозволуваат средствата и можностите, со исто темпо, со уште посилно темпо, ќе продолжиме. Сите проекти кои ги зацртавме, може би луѓето сакаат веднаш да видат. Треба да сите да сме свесни, за да направите улица или проект одреден на некаква, да е макотрпна работа на таа планска документација, сите правни дилеми кои имате пред тоа да се расчиста додека се дојде да се работи на терен. Така да, ќе има убави паркови, ќе има детски игралишта,
ќе започнеме или ќе продолжиме во континуитет, ќе го решаваме проблемот со бездомните кучиња кој е евидентен во градот. Ќе се трудиме се тоа на што е зацртано да го оправдаме. Граѓаните се тука да судат. Јас им благодарам и за цело трпение кој го има, можеби со реконструкциите на дел од улиците пореметивме дел од нивното движење, од нивното секојдневно живење, меѓутоа тоа гледавме се тоа да се направи, би тоа и денес се работи во текот на денешниот ден. Така да ќе продолжиме со уште посилно темпо, немам дилема. И на крајот вашата честитка до граѓаните по повод престојниве празници. Би сакал на сите мои сограѓани, на драгите битолчани, да им посакам здравје, среќа, љубов, она класично што може да се посакам, поубави моменти со своите во семејствата, да подадат рака. Секој онај што има добра идеја, добра мисла, мене ми требаат луѓе со добра волја, со добра мисла, луѓе кои работат. Нема да застанам на обвинувањата на некои, да ги речам во наводници, луѓе кои сакат да креираат јавно мислење во градот, дека е во градот во темнина или во светлина. Јас продолжувам понатаму со силно темпо и таа подршка од граѓаните многу ми значи. Здравје, среќа, љубов. Се надам дека ќе имаме подобра година сите, ќе ги надминеме сите предизвици заедно со граѓаните и тоа е она што можам да го посакам. Благодарам господине Конјановски за ова интервју. Се гледаме до година. Почитувани гледачи, благодарам за вниманието. Тоа беше новогодишното интервју со градоначалникот на Битола, доктор Тони Конјановски.